Ja bih rekao da spodelam samo nekoliko kratki paragrafi od jedan dokument koji go podgotvim za ova prilika, koje je 22 stranice, no ne grižete se, ke bide samo nekoliko paragrafi od toa, inako ovo je izvadok od mojata nova knjiga, mojite koleški i kolegi me ohrabrija, neka možem da go spodelam toj podatok, da, zato što već je napredna dosta sudržinata, Democracy Under Fire, Russia's Hybrid Warfare Tactics Decoded and Exposed, ili demokratijata pod ogan, dekodiranje i razobličuvanje na taktikite za hibridno vojuvanje na Rusija. Тоа е книга во која во првиот пообемен дел се декодираат руските хибридни тактики во поглед на Западен Балкан, земјите од Западен Балкан, со посебен фокус се разбира на нашата земја. И тука би сакал само да ве замолам за дозвола да потенцирам или да нагласам дека највидливите и најдолготрајните влијанија на дезинформациите врз општеството ја подкопуваат довербата во институциите, ги расплантуваат социјалните, етничките и политичките поделби во земјата, го искривуваат целосно јавниот дискурс и влијаат на политичките исходи, особено изборите, референдумите, интегративните процеси, сојузите и односите со соседите. Така што ако забележите дека одреден процес или настан се коментира на начин кој е унисон и се добива впечаток дека е оркестриран, било да се работи за избори или за некаква друга важна тема во општеството, нека е тоа и регионална или соработка, или се медиумите и медиумските слободи, или е говорот на омразата ставен во одреден контекст, можете да бидете речиси сигурни, ако не и целосно сигурни, дека некој стои зад таа оркестрација и се обидува да го промени однесувањето и мислењето, ставовите на граѓанките и граѓаните во одредено општество. Во контекстот на Северна Македонија, Русија спроведува различни стратегии за да изврши влијание и да ги промовира своите интереси не само во земјата, туку и во регионот. Ние сме многу важна земја и сме раскрсница меѓу различни влијанија и процеси во регионот, но и многу пошироко. Еве неколку конкретни примери на руски ангажман и тактики за хибридно војување во Северна Македонија. Кампањи за дезинформација, за дезинформации во медиумите и онлайн платформите се одвиваат преку ентитети кои се поддржани од Русија. Тие активно шират дезинформации и пропаганда со цел да го обликуваат јавното мислење и да ја подкопаат довербата во западните демократии и западните институции. Овие кампањи за дезинформација често се фокусираат на чувствителни политички прашања, вклучително и дебатите околу членството во НАТО и односите токму со соседните земји. Понатаму распространетиот наратив, овековечен на некој начин со овие кампањи, сугерира дека Западот прекумерно ги фаворизира немакедонските етнички заедници, особено албанците, на сметка на македонското етничко мнозинство, на сметка на македонските идентитетски и други карактеристики и интереси. Овој наратив поттикнува постојани националистички и шовинистички чувства, честопати демонизирајќи ја или дехуманизирајќи ја албанската заедница во земјата. Политичкото мешање на Русија во нашите процеси е несомнено и е потврдено многу пати. Во практично секоја сфера, особено се разбира во доменот на
на НАТО интеграцијата, на која и предходеше се разбира преспанскиот процес, почетокот на преспанскиот процес, а на тоа пак и предходеше шарената револуција, која му стави крај на авторитарниот режим на бегалецот во Будимпешта. Е сега, кога ќе ги погледнете тој след на настани, погледнат во случајов од поскорешните кон по одамнешните настани и процеси, можете лесно да ја направите личната карта на тие хибридни закани, односно хибридни напади преку дезинформацијските кампањи. Се разбира, овде само телеграфски ќе ги споменам, меѓутоа не се помалку значајни, влијанието во сферата на бизнисот и економијата се евидентни, наспроти тоа што македонската економија е многу поповрзана со во сите и апсолутни и релативни параметри со западната, со западните економии. Сепак, руската економија игра значајна улога во, нашата земја. Зошто? Затоа што така наречените македонски олигарси имаат блиски врски со Русија. Со оглед на нивното значајно влијание во политиката и собствеността на најголемиот дел од мејнстрим медиумите во земјата, руските кампањи за дезинформација имаат несмален и непречен пристап до македонскиот јавен дискурс и способноста и имаат способност да го обликуваат јавното мислење како според интересите на Кремљ, се разбира. Понатаму тука се историските и културните наративи, мора да се спомене, да се истакне и сајбер војната, исто така информацијската војна која се води против нашата земја, од моментот на подкревање на граѓанското движење за демократизација во земјата, почнувајќи од 2013-та година, кога видовме олимписки изборни кругови во, на локалните избори во Скопје, да подсетам, завршувајќи со шарената револуција, на кои и предходеа и бомбите од прислушуваните разговори и проектот Вистината за Македонија. Понатаму се разбира, ако погледнеме исцело генерално, тактиките за хибридно војување на Русија во Северна Македонија опфаќаат низа стратешки пристапи насочени кон унапредување на руските геополитички цели низ нашата земја и низ земјите во регионот на Западен Балкан. Е сега, јас би сакал во кратки црти, само во булет поинти што би рекле, да споменам за тоа дека демаскирањето на влијанието на Русија мора да се случи. Многу често од различни побуди и мотиви ние сме дискретни во поглед на тоа како Русија влијае во граѓанскиот сектор во земјата и мислам дека е време да ги отвориме тие карти малку подиректно и можам да споменам дека немирите и митинзите на опозицијата во јули 2022 година против рамката за преговори на, со ЕУ, особено нели наречена францускиот предлог, открија комплексен пейзаж на влијание и усогласување со проруските сентименти и интереси кај одредени граѓански организации и медиуми во Северна Македонија. Вреди да се одбележи дека многу од овие субјекти се корисници на дарежливи, на вистина дарежливи грантови токму од владите на ЕУ и САД. Еве неколку значајни сознанија во овој контекст, да може да се каже дека некои тие некои граѓански организации во Северна Македонија се поврзуваат и со проруските позиции во низа сегменти од својата работа, од своите мандати и тоа најчесто се
манифестира преку изразување на скептицизмот кон евроатлантските интеграции. Овие организации може да се каже дека добиваат освен нели западни пари, добиваат и финансии и поддршка од извори поврзани со Русија, што ќе им овозможи понатаму да промовираат наративи усогласени со руските нели геополитички интереси. Проруските граѓански организации често се вклучуваат во активности кои ги подкопуваат западно ориентираните политики и ги засилуваат алтернативните гледишта за прашања како што се членството во НАТО и интеграцијата во ЕУ. Бидејќи овие граѓански организации се често корисници на западните грантови, нивните активности се, би рекле, индиректни, насочени кон критикување на владините политики или прикривање на нивните националистички ставови и ставови со балансирано известување за антируски наративи, па се до она што го видовме неодамна и каде што имаше неколку значајни анализи направени во земјава, негирање на рускиот упад во земјата. Значи, негирањето на руската пропаганда може да се каже дека е дел од тој руски наратив кој се шири овие денови, почнувајќи од делот политичките партии, завршувајќи со think tank организации кои, пак ќе кажам, имаат силни дарежливи грантови и од Запад, но најверојатно и од Исток. Нивната критика, инаку имаме сознание, се протега и до организации како што е Цивил и незината медиумска платформа, која е меѓународно признаена веќе како значаен ентитет во првите редови против руската брутална агресија против Украина. Овие проруски граѓански организации, заедно со собствениците и уредниците во медиумите, како и представниците на дел од академијата, го користат својот лесен пристап до дипломатските кругови во на западот, представници на западот во земјава, и шират лаги за прогресивните организации, медиуми, интелектуалци и други ентитети кои имаат несомнена прозападна или проевропска провиниенција и имаат силна посветеност кон демократските и европските вредности во земјата. И сакал да кажам дека ова што го кажав за граѓанските организации може да се каже дека уште повеќе вреди за медиумите. Предмалку спомнав дека огромен дел од медиумскиот простор кој го зафаќаат мејнстрим медиумите всушност е под диктатот на олигарси кои имаат несомнени, очигледни, откриени, разоткриени врски со руските олигарси и се разбира со Кремљ. Наративите и пораките се познати на оваа извонредно информирана средина. Овде аудиенција нема потреба да и ги повторувам или да ги истакнувам посебно. Меѓутоа мора да се каже дека пораките од овие ентитети, граѓански организации, think tank групи, дел од академијата и се разбира политичките партии, директни, со директни или индиректни наративи, се ги предизвикуваат нашите евроатлантски или пак поставуваат прашања за вредноста на евроатлантските интеграции и ја прикажуваат Русија како поповолен партнер во споредба со западните сојузници. Сите овие добиваат финансиска, меѓутоа и уште повеќе би рекол стратешка поддршка, техничка поддршка, ноу-хау и се разбира низа други на низа други начини се поддржани кои немаат врска со конвенциите за
за соработка или за дипломатија или пак било каков тип на активност во однос на некоја земја која може да значи добра намера. Напротив, сите тие активности се насочени кон дестабилизација на земјата и загрозување на безбедноста на државата. Јас би сакал само неколку клучни препораки да пренесам од она во која сме работеле и ние во Цивила, се разбира, и респектабилните организации во меѓу кои има и овде представници, како што институтот има. Би сакал само да истакнам неколку досега не многу промовирани препораки. А тоа е дека за ефикасност противставување на дезинформациите како дел од операциите за хибридна војна, демократските влади и безбедносните служби, вклучувајќи ја армијата, полицијата и разузнавачките агенции, треба да усвојат сеопфатен и повеќе стран пристап, што не е воопшто ново, но првата и најважната препорака е потребата од спротивставување на дезинформациите и хибридната војна со најголема сериозност, одговорност и транспарентност. Меѓународните донатори и националните влади во неразвиените земји, како оние во Западен Балкан, мора да признаат дека борбата против дезинформациите и одбраната од операциите за хибридно војување бара значителни ресурси, стратешко планирање и долгорочна посветеност. Кога велам значителни ресурси, тоа значи дека ова е скапа војна. Особено тоа мора да се разбере, дека борбата против хибридните закани, борбата против дезинформациите не може да зависи од адхок грантови кои ги взимаат одредени помали или поголеми организации и на тој начин прават некаков, даваат некаков придонес во јавниот дискурс. Тоа е незначително. Тоа е смешно малку во споредба со тоа колкави ресурси се трошат за да се нападне земјата со дезинформацији кои се нели основната алатка на хибридните војни. Од суштинско значење е сите чинители во општеството и политиката да препознаат дека операциите на дезинформацији и хибридни војни имаат пошироки регионални и глобални импликации надвор од директно погодената земја. Што сакам да кажам? Мора да сватат сите дека ако Македонија е таргет на хибридна закана, тој таргет не е единствен, не се задржува дури ни во рамките на самиот непосредниот регион. Тоа што може да го почувствуваме ние како последица, може да се почувствува и на Запад, и во Брисел, и во Париз, и во Вашингтон ДС, ако сакате. На најразлични начини овие операции се поврзани и ги таргетираат нервните текови и завршетоци на демократскиот свет. И тука мора да се биде многу внимателен и треба да го сватат тоа и политичарите и во Брисел и во Вашингтон, дека ние сме тука, ако не на првата, тогаш сме на втората линија од фронтот против авторитарната закана и се разбира воената закана. Императивот, благодарам, само уште малку. Императивот за владите и западната донаторска заедница е да избегнуваат обиди за претворање или трансформирање на агенти на руското влијание во земјата. Зголемувањето на донации и обезбедувањето платформи за овие ентитети може ненамерно да ги зајакне проруските и антизападните агенди, подкопувајќи ги напорите за одржување на демократските вредности. Наместо да се вклучат во залудни обиди за промена на нивните гледишта, треба да се следат алтернативните стратегии за ефективно да се спротивстави на руското влијание.
Следат уште 10 препораки кои ќе ги објавиме на цивил медија за да не одземам повеќе од времето. Се разбира дека ова се пораки на кои се издвоени од самата книга, но морам да кажам дека тие се идентични и се компатибилни на денонечната заложба на моите колешки и колеги од Цивил Центар за Слобода, а се разбира и од соработничките и соработниците и сојузничките организации.